Високообразовните институции периодично ги ревидираат наставните програми согласно очекувањата и потребите на пазарот на трудот. Министерството за образование и наука во соработка со реномирани европски универзитети го реализира проектот за соработка меѓу високообразовните институции, приватниот сектор и релевантните органи, чија крајна цел е македонските државни универзитети да ги усогласат наставните програми за продукција на кадри кои бргу ќе се вработат. Работилници за користење на француските искуства се одржаа на техничките факултети при Универзитетот Гоце Делчев, но и за тоа како да се произведе квалитетен наставен кадар, само евалуација се врши и на Факултетот за образовни науки на Универзитетот Гоце Делчев. Овој факултет на секој 4 години врши ревидирање на студиските програми согласно европските стандарди за образование на наставен кадар. Сите трендови и потреби на модерното европско образование се обидуваме да ги задоволиме преку образование на нашите студенти во насока на создавање на европски учител. Како, например, внесуваме предмети инклузивно образование, внесуваме предмети мултиетничко и интеретничко образование, тоа се нови трендови, за кои што обштествата не само во Европа, туку и во глобалниот свет сметаат дека се клучни за да се создадат граѓани на светот. Наставниот кадар со години наназад не е само едукатор на учениците, тој треба да биде и креатор на насоките во кои наставата ќе се развива. Актуелните идните наставници треба да се подготвени да ги креираат образовните политики на локално и на државно ниво. Со оглед на тоа дека во Македонија од 2005 година предучилишното, основното и средното образование е децентрализирано и е во надлежност на локалната власт, неопходно е идните наставници да бидат креатори на образовните политики. Идниот наставник што ние го подготвуваме нема да биде само наставник кој што ќе работи затворен во училницата со своите ученици, туку ќе биде компетентен и да се вклучи во креирањето на овие политики, реков, на локално и на државно ниво. До јуни идната година факултетите во рамки на државните универзитети во Македонија треба да извршат само евалуација и во тесна соработка со домашната и странска бизнис заедница и со јавниот сектор да ги утврдат студиските програми кои промовираат вработливост. Вработливоста е клучен елемент од дефиницијата за квалитет во високото образование, како и во Болонската и Сорбонската декларација за европско високо образование, како најбитен чекор во мобилноста и вработливоста на граѓаните и севкупниот развој на континентот.